Нема ништо од ветувањата на ВМРО за зголемен животен стандард, за повисоки плати, за достоинствен живот на социјално ранливите категории на граѓани. Единствено нешто што е забрзано и што се зголемува овие две години се цените, трошоците за живот, сиромаштијата. Македонскиот работник живее потешко, социјално ранливите категории се заборавени од државата, пензионерите изманипулирани. ВМРО ветуваше инфлација од 2,5%. Денес инфлацијата е 4,8% и е речиси двојно повисока од ветувањето. Во платформата 1198 ветуваа зголемен животен стандард. Се зголемија само трошоците за живот. Денес на едно четиричлено семејство му се потребни скоро 70.000 денари месечно да ги покрие основните трошоци.